Што за вас представува слободата на изразување, медиумските слободи и во таа смисла и активизмот? Па вака слободата на говорот е една од најзначајните придобивки, барем кога станува збор за слободата, човековите слободи. Меѓутоа, сега во услови нели, на развиени социјални мрежи, секој едноставно може да каже што мисли. И сега тука е битна улогата и на новинарот и на медиумот, што она што тој ќе го изфилтрира и ќе го презентира како информација, како информација и како таа информација ќе дојде до јавноста и се разбира дали таа информација ќе представува едно општо добро и ќе застапува интереси нечии пред себе требало нели да бидат интереси на граѓаните. И сега мора тука да потенцираме и она слаба нишка или и на тенка линија која што постои меѓу слободата на изразување, на говорот и говорот на омраза. Значи, тука е многу битна улогата на новинарот и медиумот како ќе ги сфилтрира сите тие информации. Значи, слободата на говорот не е само право, туку тоа е обврска, а многу битно е во ова смисла или кога станува збор за ова е и медиумската писменост, како луѓето ги примаат сите тие информации во последно време се повеќе лажни вести. На кој начин можете да придонесете или придонесувате во борбата за слободни медиуми? Па, би рекле со секојдневната работа, со она што ние го презентираме како информација, она што стигнува до јавноста, со нудење на еден продукт кој што на еден начин ќе значи штитење на интересите на граѓаните. Значи, граѓанинот треба да биде во центарот, неговата улога, неговите интереси и како ние тоа ќе го презентираме и ќе придонесеме сите тие потреби на граѓаните да стигнат таму каде што треба и се разбира да придонесеме на еден начин да се истите да се решават. На тој начин и продонесуваме нивното мислење да има некоја разрешница. Дали досега сте се соочила со некакви притисоци и како се справувате со исти? Па можам да кажам дека сме имали доста притисоци, директни, индиректни, на секој начин, барем во медиумот во кој што работам, веќе медиумот постои 26 години, јас тука работам 24 години, значи имало притисоци, на секој начин, дали да се згасне медиумот или пак притисоци по објавување на прилог или за време на објавување на прилозите, се дознаваат тие работи и на некој начин се врши притисок. Во целиот тај еден период, кога секојдневно не ги слушавме за згаснување на одредена емисија, па и медиуми. Ние на секој начин се обидувавме гласот на граѓанинот да се слушне. Со самата емисија која што имаме 26 години, емисијата Стадион, секогаш и дававме предност на граѓаните. Па и во одредени моменти кога еве може би поради некоја причина, многу ретко, емисијата не е била во можност да се емитува, се јавуваат граѓаните со прашањето зарем ми вас ве замолкнаа. Кажете ми, кои се вашите препораки во контекст на борбата за слободно изразување и медиумските слободи воопшто? Па вака, не секогаш не ли велат дека молчењето е злато. Значи, ако не го дигнеме гласот, ако нема гласност, ако нема дискусија, ако нема дебата, никој нема да го слушне нашиот глас, едноставно и ние како новинари и медиумите имат свои потреби, сето тоа мора да биде и законски изрегулирано. Меѓутоа, не треба да очекуваме некој друг да одлучува за нас или да се донесуваат закони во некои кабинети. Значи, гласноста е битна, се разбира и оние што не представуваат граѓанскиот активизам. Значи, сами секој посебно многу не може да направи, едноставно не може ништо. Но обединети на една дискусија, на една слободен разговор, мислам дека на тој начин ќе успееме да ги оствариме целите. Ако не се, барем да успееме нешто да биде компромис за сите.